Поздрав до сите гледачи на телевизија Вист Трумица, наречија 24-то, извештај за 24-то коло на лото и најава за наредното 25-то коло. За 24-то коло издешени се 7 евра. 16, 23, 24, 27, 30, 32 и 34. Дополнителен е бројот 22. Седомка почитувани гледачи нема. За наредното коло джекпотот ке изнесува 24 милиони и 300 илјади дена. 6 плюс 1 нема. Премијата ке изнесува 106 илјади дена. 6 и 7. Секој од нив по 37 милиони 459 дена. 5 164 по 1702 денари и со 4 погода си пронајден се 2447 комбинации по 250 денари. За джокерот изрешени се 7 броеви 6, 3, 1, 8, 7, 1. Шестка и во джокерот нема. За наредното 25-то коло, што ќе се одржи во среда, во 20 часот на Ханал 5, джекпотот изнесува над 4 милиони денари. Петка нема, за наредното коло петката ке изнесува 62 милиони денари. Четврки има 4, по 7764 денари. Тројки 41 по 757 денари. Со два погодок си 419 комбинации по 74 денари. И со еден погодок 4062 добивки по 20 денари. За наредното 25-то коло, израдено во евра, джекпотот на лото 7 ке изнесува 395 илјади евра. Повторувам, 395 илјади евра, 6 по 7, 2600 евра, шестка на джокер 66 илјади евра и петката на джокер 1000 евра. Навистина, примамливи и големи премии, да се надеваме дека веќе некој во среда ќе добие некој од овие големи премии. Тоа е се од Државна лотарија. Позвучте наши слушатели.